сите, благодарам за присуство. Еве, за неколку дена имаме втора пресконференција, како што најавивме летне, во делот на овој голем настан кој што веќе можам да кажам дека почна да се одвива во Велес, тоа е одржувањето на Рачиновите средби 2025 година. Пред неколку дена соопштивме дека накнадно ќе ги кажеме добитниците на Рациновото признание и почитното Рациново признание, заради тоа што комисијата, еве, донесе одлука и сакаме да ги соопштиме овие битни имиња кои што многу значат за Рациновите средби. Ја користам приликата да кажам дека Рациновото признание за 2025 година е во раците на Оливера Корвезировска за романот Три Марии. Одлуката е донесена пред некој ден и ова признание ќе биде доделено на 12 јуни во четврток во театарот, каде што ќе имаме настан кој што, еве, користам прилика да ги поканам сите љубители и поддржувачи на Рациновите средби, а додека почесното Рациново признание за 2025 година ќе оди во рацете на професор доктор на Мита Субиото, и ова почесно признание ќе биде доделено во сабота на 14 јуни во амфитеатарот, каде што ќе имаме голем настан со голем број на писатели, но и други обврски кои што се предвидени во чествување на оваа програма. Така да, јас ќе ги замолам членовите на жири комисијата да дадат образложение за едната и за другата награда.